Вечерва со почеток во 20 часот овде во театарот, Народниот театар на Битола, ќе имаме свечено отварање на 25-тиот јубилеен Интерфест Битола, кој што ова година оди под мотото „Музика за четврт век“. Четврт век помина откако го одржавме првиот Интерфест Битола во далечната 92-ра година и сега се спремаме да го оправдаме се во ова што било зад нас и да покажеме дека фестивалот и понатаму ќе си го продолжи својот од, дека ќе одиме понатаму со уште поголеми успеси, со уште поубави концерти. Верувам дека и ова година се ова што повикавме, што поканивме овие уметници што ќе дојдат, лауреати на многу конкурси, ќе направат да се чувствува битолската публика како да е негде во најголемите музички центри. Јас очекувам да потече ова музика на четвртината од векот која што помина и која што, ево, ќе го најави следното доаѓање на следните Интерфести. Го отвораме фестивалот вечерва со многу голема уметница, еден од најголемите, можда и најголема виолинистка на светот денес. Тоа е Айман Мусаходжаева, доаѓа од далечниот Казахстан. Синоќа, вчера свиреше концерт во Тел Авив со Филхармонијата на Хаифа. Ни доаѓа од Тел Авив, иначе живее во Астана. Таа свири со Берлинска филхармонија, свири во Карнеги, свири на прекрасната Страдивариус виолина. Ќе ни приреди незаборавна вечер со дела од Витали, Брамс, Сен-Санс, Бизе, Жорж Бизе.